Еден, два, три, четири, пет. Коцки! Шест, седум, осум, девет, 10. Со броеви! Еден плус еден, тоа се два, плус еден се Јас! Да! Три! Пет, четири, три, два, еден, броиме секој ден. Сметај со нас ти. Коцки со броеви. Добре дојде на највозбудливата кетеринг трака, подели и повози. Колку возила ти требаат? Колку возила? Едно возило не е доволно? Тука не. Моите возила се троседи, што значи ќе треба да се поделиш на тројки за да можеш да се возиш. Подели и повози. Ајде да одземеме тројка и да видиме што ни останува. Шест. Минус три е еднакво на... О, ете, шест содржи две тројки, што значи дека ти треба две возила. Уживај! О, колку муштерии дојдоа! Девет, колку возила ти требаат? Колку тројки содржиш? Јас ќе ти кажам, добро ми оди математика со тројки. Ајде да одземеме тројка. Девет. Минус три. Еднакво на шест. И уште еднаш. Шест. Минус три е еднакво на... Еј! Еден, два, три, трите тројки! Тоа, тоа, тоа! Може ли да побрзаш? Некои од нас едвај чекаат да се возат. Хеј, хеј, хеј! Полека, работам најбрзо што можам. Бавно оди кога одземаш тројки една по една. Ако знаеш за побрз начин на кој што може да се поделат бројки на тројки, кажи ми. А, сврти. А, знам! Поконцентрирана сум кога жонглирам. Еј, ова е знак! Нов знак! Можеби со ова ќе те поделам побрзо? Да видам. Погледни, не разбра уште. Јас. Имаш желба да пробуваш нови работи. Наместо да одземам тројки повеќе пати, сега наеднаш ќе те поделам со три. 12. Поделено на три е еднакво на една, две, три, четири. 12 содржи четири тројки. А, можам сите вака да ги поделам. Сите? Е, па и јас припаѓам во сите. Ајде, пробај 16. Не, не вака. Треба да направиш правоаголник со три коцки во висина, како што направи 12. Не, не ми успева. Ми останува уште една коцка. Сепак не можам да те поделам на тројки. Една коцка е остаток. Извини, 16, ама не те собира во моите возила. Леле. Извинете, да поминам. Кој сака да се вози на мојата картинг патека? Кај мене возилата се со четири седишта. О, може јас да се обидам? Извини, три, само четворки можат да ги возат возилава. О, јас би можела да се возам. 16. Делено на четири е еднакво на една, две, три, четири. Четирите четворки. Тоа. Јуху! Значи веќе не можам да издржам. 18! Делено на три е еднакво на една, две, три, четири, пет, шест. Супер е! Шест по три е еднакво на 18! Еј, види го тоа! Делењето е обратна операција на множењето. Ајде пак! 18! Делено на три е еднакво на шест. Шест по три е еднакво на 18! Цел ден би го правел ова. Токму тоа и ќе го правам. 18! Некои броеви сѐ нешто се фалат. 18! Делено на три е еднакво на...